Премиерна изведба на претставата „Јас на некое друго место“ најавија денес од Народниот театар во Штип. Станува збор за драмско дело кое е работено според текст на Ана Ристовска-Трапеновска, а инспирирано од оригинална приказна. Режисер на претставата е Јован Ристовски, кој ја пренесе пораката од неа. Но пораката генерално на Ана како автор за овој нов македонски текст е дека луѓето заборавија да се слушаат себе, заборавија да комуницираат меѓу себе, заборавија да бидат искрени, најстрашното, заборавија да се сакаат. Така да ќе има една убава театарска закуска, каде што верувам дека публиката навистина ќе ужива во целата претстава и, се разбира, крајот е сериозно катарзичен, кој треба, нели, да не исчисти на еден начин како публика и да заминиме со едно многу побогато искуство како луѓе. Актерите на претставата се силно инспирирани, а улогите ги доживуваат на следниот начин. Станува збор за доста комплексен лик, што жена која што се соочува со длабока, тешка депресија, постојано под притисок од општеството, од социјалните медиуми, тоа што го кажа Јован, никој со никого не разговара, тие стеги, само си го прикажуваме нашиот лажен живот по социјалните медиуми, како гледаме како на сите други им е подобро, а нам не си го гледаме сопствениот живот. Приказната е значајна затоа што се бори за една сериозна општествена приказна форма која што се случува и е реална, но ние ја претставуваме на начин кој што може да се извлече поука од сето тоа. Сите семејства се среќни на различен начин, но тажни на истиот начин. Мојот лик е еден разум во оваа претстава, едно освестување, како што кажа, една топлина, како што кажа и колегата. Режисер на претставата е Јован Ристовски, сценографијата на Марта Дојчиновска, а улогите ги толкуваат Марија Минчева, Ефтим Трајчов Ѓаорски, Миле Вртеоски, Ангела Нашкова и Пеце Ристовски. Претставата премиерно ќе биде изведена на 30 ноември во 20 часот во Народниот театар во Штип.